Членовите на Социјалдемократската младина на Македонија од Кочани организираа активност за Денот на екологијата. Со желба за поттикнување на меѓусебната толеранција и намалување на нетрпеливоста меѓу граѓаните од различна етничка припадност, како што рекоа, излегле на терен за практично да ја покажат својата подготвеност за акција. Токму затоа решиле активноста да ја реализираат во Ромското маало. Локалниот клуб на Социјалдемократската младина од Кочани реши да го одбележи 21 март, односно Денот на екологијата, со наработна акција, односно го расчистивме теренот околу споменикот на непознатиот борец овде во Ромското маало и се решивме да посадиме едно свежо цвеќе пред самиот споменик. Околината на споменикот подолг период служела како дива депонија, каде од околните куќи е исфрлан комунален и друг отпад. Затоа младите социјалдемократи рекоа дека очекуваат да реагираат и надлежните служби во општината. Како што можете да забележите, позади нас се наоѓа едно огромно количество на отпаден материјал, па така ги потсетуваме комуналното претпријатие Водовод да излезе на терен и да го собере сметот. Членовите на локалниот клуб на Социјалдемократската младина на Македонија од Кочани рекоа дека расчистувањето на околината на споменикот на непознатиот борец е само дел од нивните планирани активности за унапредување на животната средина и подобрување на толеранцијата меѓу граѓаните.